немаме демократија. Ова е денешниот коментар на грците на прославата на денот на независноста, откако плоштадот Синтагма беше целосно затворен и со околу 4000 полицајци, огради и ограничено движење на граѓаните се одржа воената парада. Група поддржувачи на движењето на Микис Теодоракис протестираше, коментирајќи дека парадата е за народот, а имаше и мали инциденти кога побараа од полицијата да им дозволи пристап до централниот дел за да ја проследат прославата. Όχι, καταρχήν το 30% των αστυνομικών είναι Χρυσή Αυγή. Δεν είναι δημοκράτες. Αυτό το έχουμε καταγγείλει όλοι μας και είναι λάθος. Η δημοκρατία πρέπει να στηρίζει τους πολίτες και όχι να φοβάται τους πολίτες. Καταρχήν δεν έχουμε δημοκρατία. Έχουμε ένα κοινοβούλιο, ψευτοκοινοβούλιο, που εκτελεί αποφάσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και επί δικτακτορίας ήταν καλύτερα ακόμα, ήταν πιο ελεύθερα. Τώρα είναι στιγνή η δικτακτορία η δική τους. На неколку метри позади полициските автобуси се случува воената парада. Забава за многу малку луѓе и само за одбрани, само за грчките политичари. Додека пак од оваа страна, група граѓани се собраа да протестираат, бидејќи сметаат дека ова не е демократско што го прави Грција. Дури и новинарите требаше да имаат специјални акредитации за да ја следат овогодинешната воена парада по повод на денот на независноста на Грција. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Редактор